По две години пауза, поради ковид пандемијата, во општините од регионот се враќаат Бадниковите поворки. Подготовките за нив во Штип траат веќе еден месец, а главниот настан е закажан за 6 јануари. Релацијата по која што ќе се движи Бадниковата поворка е од соборниот храм Свети Никола кон градскиот плоштад Слобода, каде што традиционално учесниците во Бадниковата поворка ги пречекува градоначалникот на општината. Исто така, на градскиот плоштад Слобода е предвидено да се реализира и кус музички перформанс со божикни песнички од страна на дел од учесниците во фестивалот за музика за деца Весело Штурче. Два дена претходно, односно на 4 јануари, во дворот на храмот Свети Никола, од 8 до 16 часот ќе биде поставен пункт за хуманитарни донации. Ги повикуваме сите хумани граѓани, претставници на бизнис заедницата, да ги остават своите хуманитарни пакети со храна, облека, хигиенски средства во дворот на црквата, така што сите тие пакети преку Бадникови поворки веќе на 5 јануари ќе бидат дистрибуирани до сите оние семејства на кои што тоа им е најпотребно. Во Штип, Бадниковата поворка се организира шеста година по ред, а за прв пат годинава во неа ќе се приклучат и дечиња од Карбинци. Освен во Штип, Бадникови поворки се организираат во сите општини во регионот.